Току кога добијам довербата од граѓаните, Општина Новаци ќе биде сервис на граѓаните. Што значи тоа? На почеток ние ќе ги вратиме оние местни заедници во таква форма какви што беа, порано ние сите ги знаеме дека тие се располагаа со собствен буџет, располагаа со председател на местна, месен одбор и така натаму. Ние дел од буџето што е на Општина Новаци ќе донираме на сите тие жиросметки местните заедници и така да за било какви мали ситни потреби на местните заедници да си имаат свој собствен буџет и да бидат растеретени од секојдневните активности околу молби, жалби до совет, па одлуки, па пари, а има некои работи што не трпат повеќе од 24 часа. Исто така при припремање на буџетот за наредна година, знаеме дека се спрема декември буџетот, ние со секоја местна заедница ќе разговараме, ќе договараме што име најприоритетно за наредна година да влезе во буџетот, да обезбедиме средства, да можеме тие проекти да ги направиме заедно со жителите на тие населени места. Нема да се случи да влеземе во некое село, да работиме некој проект, а воопшто селаните и граѓаните на тоа населено место да не знаат што се случува. Такви примери сме имале во минатиот период и ние нема да дозволиме. Сакам да потенцирам дека секој граѓанин кој има било каква потреба, од било каква услуга во Општина Новаци, тој ќе биде навремено и правилно услужен. Така да ниеден нема да биде одбиен заради немање време и слични активности. Се знае работата на администрацијата ќе биде сервис на граѓаните.